По оризарите и лозарите, денес и сливарите се кренаа на нозе. Со трактори го блокираа регионалниот пат Берово-Делчево. Бараат повисока цена и откуп на модрата слива, која во моментот се откупува само во Радовишко, и тоа од 6 до 8 денари. Го повикаа министерот да дојде и во очи им каже дали државата гледа просперитет во овоштарството. Бараме министерот за земјоделие да дојде овде во Делчево, да организира средба со овоштарите и да каже има ли некаква перспектива во овоштарството или, како што изјавија луѓето, да извадиме, да искубеме сѐ и да го баталиме овоштарството. Речиси секоја година е ваква, се жалат сливарите. Неизвесен откуп, ниска цена. Потребно еднаш за секогаш да се реши проблемот. Посочуваат дека изградба на производствени капацитети е единствен спас и за сливата, но и за младите, кои масовно се иселуваат од Делчево. Тогаш кога имаше состанок со претставник на Министерство за земјоделие, Трајан Димковски беше, ни беше обеќано дека ќе отворат преработувачки капацитети, дестилерија, сушара, од тоа ништо ни најава не видовме. Работам околу 25 хектари овоштарство, дел вишни, дел сливи, дел круши. Моите деца имаат завршено факултети и сега размислуваат со тие 25 хектари овоштарници да одат во друга држава да печалат. Во државата речиси и да нема ден без протести. Земјоделците се на раб на егзистенција. Производната цена им е повисока од откупната. Револтот и незадоволството кај сите е огромен. За наредниот месец протести најавија и сточарите.